тој дел најмногу посветено во својот буџет, но прво место ги става, да речеме, со Унијата на спортски педагози имавме, ние сме прва општина што тоа го направивме, околу 5000 дечиња. Дури во предшколска возраст беа ангажирани негде околу 40-тина професори. Значи по физичка култура, да, по физичко воспитание, професори на факултетот од ДИВ, кои што направија комплетни физиолошки, антропометриски мерења на потенцијалот на секое дете. И тоа ќе се прави, се отвори картон на секое дете. Тоа е ваша идеја нека? Па заедничка идеја со професорите од факултетот, господин Четомир Саздовски и госпоѓа Славица Новачевска. Нашиот совет тоа го усвои со едногласно, значи немаше политичко недоумение тука. Значи, тоа значи, народски кажано, да му се каже на секој дете за што ќе го биде ако сака да спортува, така? И да се знае каде му се на детето недостатоците. Дали има, да речеме, проблем со градниот кош, дали има проблем со екстремитетите, рамни стопала, дали ќе биде во висина, некои предскажувања во тој дел, колку ќе биде високо, дали има проблем со дебелината, кои се неговите моторни способности. Не само насочување кон спортот, туку личен картон на тоа дете, родителот да знае неговото дете како се развива во текот од своите 5 години, од своите 5 години до своите 14 години, во тие 9 години како неговото дете ќе оди, ќе се развива во тој дел. За жал, ова е само инцидентно, би требало да се прави, секоја општина би требало да се прави. Сега, на пример, има таква идеја, јас веќе треба да стапам во разговори со градоначалникот на Штип, тој проект да го пренесеме таму. Мислам дека тука најмалку треба да игра улога политиката. Дека тука треба на локално ниво, мислам дека и политиката не е местото на политиката. Кога се работи за деца, значи, тоа сакам да кажам, не е битно во советот дали сте вие од позиција или опозиција гласате, ние тука се гордееме што тоа го изгласаме со 23 советника, тој проект, и тој проект многу значи за нас. Тој картон, едноставно уникатна општина сме. Издадовме една едиција, мислам, публикувана брошура за таа работа и мислам дека сите ги доставивме до сите општини во Република Македонија да го видат тоа што е направено и да продолжат во таа насока. Освен